Откако еден месец течеше постапката низ телата на Фудбалската федерација на Македонија, Љупчо Ѓоргиевски официјално е новиот претседател на ОФЦ Кочани. Тој беше избран на вонредното генерално собрание на ОФЦ кое се одржа на 21 октомври годинава. Меѓутоа мораше да чека цел месец за да застане на чело на оваа спортска организација која има регионален карактер. Значи, пред неколку дена, тоест поточно во среда на 21 ноември 2018 година, го добив званичниот документ од Централен регистар на Република Македонија, тоест тековната состојба на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани со овластување претседател, во овој случај Љупчо Ѓоргиевски. Во текот на наредните неколку дена се надевам званично да направиме и комплетно примопредавање со претходното раководство на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. Тука се подразбира, значи, од архива, документација, финансиско и материјално работење, до основни средства, инвентари и така натаму, и се надевам дека тоа ќе го завршиме во најбрз можен рок, без никакви проблеми и се разбира со обострана соработка. Се надевам дека во текот на наредната недела ќе биде сето тоа завршено и апсолутно со формирање на новиот тим на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани се надеваме на успешна и плодна соработка во текот на наредниот период за фудбалот на територијата на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани. Како што предвидуваат прописите, во наредниот период ќе следи изборот на потесните соработници заради квалитетно функционирање на сојузот во сите сегменти на надлежностите.